Со цел подигнување на јавната свест за есенцијалното значење кое водата го има за животот на планетата, а во рамки на обележувањето на Светскиот ден на водата, јавното комунално претпријатие Водовод од Кочани организира јавен настап за тестирање на водата за пиење, кој ќе се одржи на 24 март в понеделник кај фонтаната во центарот на градот, со почеток од 12 часот. Од ова претпријатие ги повикуваат сите граѓани да донесат мостри со вода во чисти шишиња од најмалку 0,5 литри од нивните бунари, јавни чешми или природни извори. Хемискиот состав на водата ќе се испитува бесплатно од страна на стручни лица од јавното комунално претпријатие Водовод. Заинтересираните граѓани, освен на самиот ден на настанот, мостри ќе можат да достават и на 20 март во четврток, во периодот од 12 до 1 часот. На настанот ќе бидат вклучени и деца од локалните училишта, кои ќе изработуваат ликовни творби под логото „Водата е живот на природата“. Пристапот до безбедна вода за пиење е основно човеково право. Човек без храна може да живее еден месец, но без вода ниту еден ден. Околу 20% од светската популација сѐ уште нема обезбедено чиста вода за пиење. Квалитетот на водата за пиење е есенцијален проблем на денешницата. Почнувајќи од 1993 година, 22 март насекаде во светот се обележува како Светски ден на водата. Проектот за управување со речниот слив на Брегалница под слоганот „Вода за живот“ има намера да ја подобри состојбата со скапоцените водни ресурси во Брегалничкиот регион. Во него се вклучени 15 општини од Брегалничкиот.